Ритамот на градот денес пред почетокот на концертот на Каролина Гочева, тука е таа заедно со нас, пред се добре дојде во Ритамот на градот. Нема да те прашам какво е чувството, знам дека во неколку изјави си кажала дека е голем предизвик за тебе да се настапува во Хираклија и голема одговорност да се настапува пред битолската публика. Па дали вечерва се чувствуваш така? Па добро, не само за мене, него амфитеатрите, особено и Хираклија амфитеатрот, се предизвик за секој музичар. И се простор во кој сите ние со задоволство настапуваме, затоа што има некоја посебна магија во целата атмосфера која што се создава овде. Вечерва еве имавме и среќа да имаме убав, да имаме убаво време. Нели немавме среќа изминатиот период со деновите, летото конечно почна, така да добро сме имале среќа со датумиве и мислам дека ќе имаме убава вечер. Така сигурно ваши деноти мислам дека најприкладни се за овој простор тука кој ги изведувате вие. Состав битолски пред се, се држиш кон битола, работи со битолски музичари, намерно е тоа така или случајно се случи со работката на со битолчани? Па случајно, ние низ годините како што се комбиниравме, како што се составувавме со бендот кој што ме придружуваше, така и Николче пред некои ајде 15 години сигурно. Може би не 15, меѓутоа ајде 12, е сигурно дел од бендот кој ме придружуваше и со поп материјалот кој додека настапувавме. Така да пред 5 години случајно некако се договоривме да направиме нешто заедно. И не знам, ништо не е намерно, се сетила некои убави убави случајности кои што вродија со еден резултат на кој сме сите многу горди. Горда и цела Македонија дефинитивно со твојата музика која правиш, дефинитивно се пронајде во овој калибар на музиката, но што е со поп музиката, она која ја правеше во изминатите периоди? Дали планираш понатаму да издадеш ете некоја песна која ќе биде со поп призвук? Па добро, имам и на овој албум некои песни кои што може комотно да се нарежат поп песни. Целиот албум е мешавина од различни стилови, не би можела да кажеме дека е етно или дека е поп или дека е не знам било кој стил, него баш е мешавина на неколку различни стилови. Па да, мислам дека добро сите ние како тим, како екипа направивме еден стил, еден правец кој е препознатлив за нас изминативе години и многу сме среќни поради тоа што и овој албум повторно го има препознатливиот звук кој го понудивме во претходниот. Што се однесува до баш типична поп музика. Не знам, ајде, може би доколку го наречав ова поп, ќе пройдеш и како поп, така да добра музика е добра музика. Мислам дека повеќе пати изминатиот период сум го кажала тоа дека добрата музика не треба да се става во никакви шаблони, не трпи никакви шаблони без разлика на кој жанр припаѓа. Така, песните кои вечерва ќе ги отсвирите тука во Хираклија, верувам дека на голем дел од публиката, кои на сите им се доста добро познати, нели 100%. Па ајде малку вовед во тоа што со што ќе се представите на овој концерт. Па сега ќе ги преслушаме дали го научиле новиот албум. Пред 4-5 месеци премиерно го изведувавме. Иначе кога го издадовме албумот, кога беа промотивните концерти во Скопје, овој концерт беше веднаш уште тогаш испланиран и беше планиран како прво представување на албумот во Битола, меѓутоа имавме тогаш многу побарување од битолската публика и решивме да направиме концерти, нели како што беа во Домот на културата. Така да сега еве да слушнам дали ги знаат песните веќе, пошто помина 5-6 месеци, се шегувам, фала Богу. И некои песни кои не ги изведувавме претходно ќе ги изведиме повеќето од новиот албум, така да еве ќе уживаме сите под ведро небо, под звездено небо во овој убав летен ден на најубавиот простор во нашиот град. Така, кога имам можност вака да поразговарам со искусен музичар со долгогодишно искуство, многу сакам да го запрашам да даде еден совет кон младите музичари и оние кои не знаат како да се канализираат за да го стигнат успехот кој вие го живеете моментално.
Не постои еден универзален совет кој што може да се примени за секој. Најбитно е да, не знам, да знаете што правите. Најбитно е да сте искрени према себе, да сте објективни и да се трудите да бидете колку што е можно по свој, по оригинални. Да не се трудите никогаш да бидете нечија копија. Така да мислам дека тоа е ајден на некој начин единствено нешто кое може да те издвои, да те донесе до одредено ниво, тоа да бидеш свој. Вечерве ќе наполните Хереклија, утре продолжуваш во Охрид. Што следно? После во за неколку дена сме на 15, на 16 сме во Струмица. После една недела после тоа сме во Берово. Има некои летни фестивали, така да после тоа не знам, имаме уште некои настапи. Исто, меѓутоа во главно поминавме поголемиот дел од Македонија, бевме во доста градови, бевме и во Штип, во Струмица имавме концерт исто така во Дом на култура, Куманово, Тетово и Гостивар исто така за прв пат настапува во својата кариера. Во Охрид бевме исто така еднаш, така да баш ќе поминавме повеќето градови. Една агенда. Да. Ти благодарам за одвоеното време, имај прекрасна вечерва со битолчани. Очекуваме да има навистина прекрасен концерт. Фала ви, се надевам и јас. Фала ти, Штепче.